Годишната инфлација во октомври достигна 4,5%, најголемо зголемување од 7% е регистрирано кај трошоците за храна и безалкохолни пијалоци, основните производи без кои не може да живее ниту едно семејство. Цените продолжуваат неконтролирано да растат. За 2,8% се зголемени цените на мало во октомври годинава, споредено со истиот месец лани. Најголем раст има кај прехрамбените производи, храната поскапе за 6,7%, овошјето и зеленчукот за 4,3%. Растот на инфлацијата и цените е јасен показател дека економските политики на власта се промашени и без никаков резултат. Сметката ја плаќаат граѓаните. Платите и пензиите не го следат растот на трошоците за живот. Ова е клучен показател дека секој ден животот станува се поскап за македонските граѓани. Тие се принудени постојано да кратат, да пресметуваат, да избираат што нема да купат, затоа што приходите не им стигаат. Ова, почитувани, е реалноста. Ова се вистинските проблеми на граѓаните. Со ВМРО-ДПМНЕ на власт расте само стандардот на профитерите, расте експлоатацијата на работниците и сиромаштијата на граѓаните. СДСМ ќе продолжи да предлага конкретни политики кои обезбедуваат подобар живот за сите.